СДСМ им вика, еве ви предлог закон за зголемување на минимална плата. Немој да го одбивате, луѓето имаат потреба од повисоки плати. И излага овој вика, не, тоа било памфлет. Закон за зголемување на минимална плата за Боки било памфлет. Затоа што он има 3000 евра плата, закон со кој што се предвидува 450 евра минимална е памфлет, нормално. Пази, они имаат 10 пати поголема плата од минималецот, у просек, 7 до 10 пати. И он искаче и зборува дека било нешто памфлет. А единствена диференција, специфика или нешто што го одвојува е сервилноста во партиските линии. Значи, човеков не го познаваш по ништо, нема професија, по ништо не се истакнал у животот, ништо не направил. Ај, кажи ми еден. Од актуелново раководство кој што знае да направи пари сам. Тоа е тоа што ти го зборам ја. Што е диференција, специфика на овој лик кој што искаче, потребите на народот за достоен живот ги прогласува за памфлет?